Идејата на хакатонот беше млади и паметни луѓе во период од 48 сати да развијат идејни решенија за веб апликација, за игра и за видеа за граѓанскиот буџет. И практично нешто што досега било развивано од институцијата, сега е развиено од овие, од граѓани, од млади паметни луѓе, а ќе биде користено за подобро да се објасни и на едноставен начин на граѓаните да им се објасни за тоа што се содржи во деталниот буџет на државава. Ние сме многу задоволни, бидејќи, еве, во еден многу краток период успеа тимовите да создадат иновативни, многу креативни решенија. Тука се со мене победниците. Ние сме прво многу горди, бидејќи, еве, тука дојдоа луѓе кои што се способни за многу краток период, практично за еден викенд, да создадат иновативни, нови производи, многу креативни. Секако останува работа сега во еден период од месец дена тие да се доразвијат до финални производи, но гледаме од енергијата која што имаат тимовите, сме цврсто убедени дека тие ќе успеат тоа да го направат.